Почитувани, почнуваат вестите на Канал 8. Добро дојдовте. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи донесена е одлука за забрана за користење на мобилните телефони, а изготвен е и кодекс на облекување. Истите веќе се применуваат и се однесуваат на сите ученици од прво до девето одделение. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи се донесени одлуки за забрана за користење на мобилните телефони, а исто така изготвени и кодекс на облекување на учениците. Мобилните телефони се забрануваат во целост, односно за време на часовите, малите и големите одмори. Телефонските уреди може да се користат откако ќе завршат со училиште. Доколку имаат потреба да контактираат со родителите за време на наставата, тоа ќе може да го направат преку оделенскиот раководител, стручната служба или директорот. Доколку некој од учениците биде забележен дека го користи мобилниот телефон за време на наставата, истиот ќе му биде одземен и предаден кај службите, а ќе биде вратен кај родителот на крајот од учебната година. Во кодексот на облекување е наведено дека не е дозволено носење на здолниште и кратки панталони, мајци без ракави, спортски хеланки и скинати фармерки, високи подпетици и слично. Правилникот за користење на мобилни телефони и кодексот на облекување се поддржани и усвоени од Советот на родители, Наставничкиот совет и Училишниот одбор. Одлуките веќе се применуваат и се однесуваат на сите ученици од прво до деветто одделение. Општина Виница ја донесе програмата за новогодишното празнување. Предложените активности добија едногласна подршка од Советот, а предвидено е за нивна реализација да се потрошат 300.000 денари. Локалната самоуправа на Виница ги почна подготовките за предстојното новогодишно празнување, а за предложената свечена програма доби едногласна подршка од Општинскиот Совет на последната негова седница. За активностите што се предвидени во програмата, планирано е да се потрошат 300.000 денари. Една третина, односно 100.000 денари, се наменети за украсување на площадот Ангел Винички, како и на улиците во Виница и во населените места во општината. Согласно донесената програма, на преминот меѓу старата и новата година, односно на 31 декември вечерта, планирана е посета на дежурните служби во институциите кои ќе работат во тој период. При тоа на вработените ќе им бидат доделени пригодни подароци, за што е планирано да се потрошат 50.000 денари. По повод новогодишните празници, градоначалникот и представникот од Советот на Општина Виница ќе ги посетат и дечињата во детската градинка, првачињата во основните училишта, како и децата во дневниот центар за посебни потреби. За сите нив ќе бидат обезбедени новогодишни пакетчиња, за чија набавка е планиран износ од 90.000 денари. Исто така, локалната самоуправа ќе обезбеди празничен рекламен материјал, односно за печатење нотеси, пенкала и слично ќе се потрошат 60.000 денари. Со оглед на добиената подршка од сите членови на Советот и објавувањето во службениот гласник на Обштината, предложената програма за дочек на новата година во Виница ќе може да се реализира според планираната динамика. Припадниците на територијалната противпожарна единица од Кочани ќе добијат батериски грбни прскалки за гасење пожари на отворен простор. Постапката за набавка на опремата ја реализира Општина Кочани, за што објави јавен повик за прибирање понуди. Општина Кочани ја почна постапката за набавка на батериски грбни прскалки за припадниците на територијалната противпожарна единица. Тие ќе можат да ги користат при гасење пожар на отворен простор. Објавен е јавен повик за обезбедување на прскалките, чиј број ќе зависи од поединечната цена, а според проценката ќе се инвестираат 30.000 денари во нето износ. Со тоа ќе им се овозможи поголема мобилност и координираност на пожарникарите, особено во отежнати услови при интервенција за локализирање оган на отворен простор. Од испорачателот на уредите се бара прскалките да исполнуваат одредени технички стандарди, односно да имаат батерија од 12 волти со 8 ампер часови, што ќе обезбеди минимум време на користење од 4 часа. Тежината на една прскалка да не надминува 6 килограми и 700 грама, а резервуарот за вода да може да собере меѓу 16 и 20 литри. За да можат да одговорат на намената, потребно е грбните батериски прскалки да ја распрскуваат водата со притисок од 0,4 мегапаскали. Во моментот тече рокот за поднесување понуди од заинтересираните фирми, а крајниот датум е до 13 декември.
По изборот на најповолниот понудувач и подпишувањето на договорот со него, тој ќе преземе обврска опремата во оригинално фабричко пакување да ја испорача во период од 30 дена. Локалната самоуправа на Виница организира јавна презентација и јавна анкета за нацрт деталниот урбанистички план за блокот 18. Истата ќе се одражи на 21 декември во Обштинската зграда. Локалната самоуправа на Виница организира јавна презентација и јавна анкета за нацрт деталниот урбанистички план за блокот 18, односно за деловите 1, 2 и 5 кои се во негов состав. Според соопштенијето од Обштината, сите делови се наоѓаат на планински опфат, а вкупната површина изнесува 24,93 хектари. Предметниот плански опфат предвидува изградба на објекти со намена за домување, комерцијална и деловна намена, верски институции, парковско зеленило и слично. Времето на излагање на планот ќе трае 35 дена, со почеток од 15 декември, а заклучно со 18 јануари следната година. Во определениот рок заинтересираните правни и физички лица ќе можат своите забелешки, предлози и мислења да ги достават на посебни анкетни листови во Обштинскиот центар за услуги при Обштина Виница и во електронска форма преку информацискиот систем Еурбанизам. Во соопштението е наведено и дека ќе се формира стручна комисија за изработка на извештајот од јавната анкета и презентацијата за прифатените и неприфатените забелешки по нацрт планот. Јавната презентација ќе се одржи на 21 декември со почеток во 12 часот и 30 минути во зградата на Обштина Виница. В недела ќе се одржи планинската акција Плачковица 2023 со која ќе се одбележи Светскиот ден на планината. Организатор на настанот е Федерацијата за планинарски спортови, а своја учество најавуваат и членови на планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани. Македонската федерација за планинарски спортови викендов ќе организира голема планинска акција со која ќе се вклучи во одбележувањето на Светскиот ден на планината. Акцијата Плачковица 2023 ќе се одржи в недела со почеток од 8 часот. Домакин ќе биде Друштвото за планински спортови Лисец од Штип, а своје учество не е уваат и членовите од планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани. Организаторите упатуваат повик за учество до сите заинтересирани, а целта е учесниците од сите планинарски клубови од Македонија да се обединат и заеднички да го прослават денот на планината. При тоа се истакнува дека бројот на планинари е во се поголем подем и од година во година љубителите од државата, но и од странство доаѓаат да уживаат во она што го нуди Плачковица. За време на акцијата ќе се изведе планински марш, што спаѓа во лесна категорија и е погоден и за почетници и за искусни планинари. Должината на патеката е 14 км со висинска разлика од 500 метри, а акцијата ќе трае 4 часа, при што ќе се изведе во зимски услови со стартна точка од местноста Билборди. Во рамки на маршот, учесниците ќе ги искачат врвовите Туртел на 1607 метри надморска височина и Црквиште на 1693 метри. Попатно ќе ја посетат и новата црква Свети Спиридон. Патеката е кружна и лесна за движење, пошто ќе се направи мала пауза за чајка и спасителната станица, а оттаму учесниците ќе се спуштат кон планинарскиот дом Вртешка. Организаторите на акцијата нагласуваат дека секој учесник треба да поседува соодветна зимска опрема, а ако има лоши временски услови, акцијата ќе претрпи промени и ќе биде скратена од страна на водичите. Thank you.
Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Следете ни на нашата Facebook страница. Довидување.